Лојалноста кон автомобилите што ги возиме се одгледува на многу начини. Еден од нив е и тоа колку долго ги чуваме пред да кажеме доста беше, време е за замена. Сакајќи да бидат сигурни во резултатите, стручњаците на американската аналитичка агенција Omnisci прегледале преку 660.000 возила произведени помеѓу 1981 до 2005, кои лани биле продадени како половни. Ги издвоиле оние кои биле во сопственост на еден ист човек повеќе од 15 години и заклучоците од кои дошле, благо кажано, се изненадувачки. Не тоа што само 6,1% од сопствениците ги возат толку долго своите автомобили, ниту пак дека меѓу првите 10 сите се јапонски, колку фактот дека седум од нив се на Тојота. Изненадување е и што на прво место е хибридниот Приус, кој во Америка започна да се продава во 2000-тата. Според бројките на аналитичарите, 13,7% од сопствениците на Приус го чуваат својот автомобил 15 или повеќе години. На второто место, со 12,4% верни купувачи, има теренецот Хајлендер, а на третото големиот пикап Такома со 11,6%. Веднаш зад него, со минимална разлика, следат Сиена и Тундра, додека шестата и седмата генерација се во рацете на Хонда со моделите CR-V и Пилот. Следи Субару Форестер, а листата ја заокружуваат уште и Тойота 4Runner и Секвоја. Направени се споредби и помеѓу марките и моделите од повеќе категории возила и скоро секаде јапонците, предводени со Тойота, апсолутно владеат со повеќе или помалку слични проценти, но најголемиот шок пристигнува во податоците раздвоени по региони, каде се гледа дека во Вашингтон и Сан Франциско дури 29,3%, односно 26,4% од сопствениците на Приус не сакаат да се одвојат од него по 15 и повеќе години.